Започнува постапката за донесување на закон за прогласување на Охридско езеро за споменик на природата. Потпишан меморандум за соработка помеѓу Општина Охрид и Институтот Конфуци. Предвидено изучување на кинески јазик за ученици вработени во општинските училишта, организирање на културни настани, семинари и работилници. Цветни балкони Цветен Охрид на 5 и 6 јуни ќе бидат поделени 400 жардиниери со саксиско цвеќе. Второ и трето одделенците учеа да читаат гласно и раскажуваат преку проект на Охридската библиотека. Времето утре предпладне сончево, попладне со дожд и температура до 23 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.